Голем поздрав на сите. Денеска во ова видео зборуваме за видео рекламирање. Доколку не го владеете енглескиот, можете да го пребаците на вашиот јазик. Овдека видите ова видео на македонски, ќе го стиснеме македонски јазик. И овдека можете да видите за што станува збор. Доколку имате ваше видео на YouTube и сакате да добиете уште поголем сообраќај на него, за да има уште повеќе прегледи, значи можете да го ставите во овој систем и од овдека да го рекламирате вашето видео. Со тоа што ќе добиете пари и од YouTube, и од членовите што ги гледаат вашите видеа. Доколку сакате да го рекламирате некое ваше видео или пак некое ваше YouTube видео или некое друго YouTube видео што сте го овдека поставили, значи овдека треба да платите за тоа рекламирање што сакате да се рекламирате преку овој систем. Овдека треба да знаете дека од овдека од 1 долар па до 50 долара, значи цена на секој видеото, значи доколку ставите вие 30 долара, тоа еден преглед вас ќе ве кошта 0,5. Значи 50 прегледа на тоа видео вие треба ќе потрошите 2,5 долара, а доколку имате 500 прегледа вие ќе потрошите 25 долара. Ова така од 50 долара па се до 500 долара. Значи, доколку имате 50 гледачи на вашето, доколку 500 луѓе го погледаат вашето видео, вие тогаш за тоа ќе ви биде наплатено на вас 20 долара за 500 видеа. Доколку имате 2500 долара, па се до 5000 долара, значи цената на тоа едно видео е 0,02. Па за 500 прегледа вие овдека плаќате само 10 долара. Значи што повеќе пари ставате за рекламирање, толку повеќе прегледи имате за видеото. Доколку па ставите 10.000 долара или повеќе, тогаш цената на преглед на едно видео ќе ве кошта 0,009 долари или пак 500 прегледа вие тоа ќе ви кошта 4,5 долара. Значи, како ги рекламирате вашите видеа? Прв чекор е додајте ги вашите видеа во нашиот систем. Па одека треба да кликнете. Одека ќе почекате и ќе видите каде е што ви носи страната. Значи, одека додајте ново видео, значи одека кога ќе го стиснеме ова, треба да го додадете ова видео, има едно моје видео како се додаваат линковите од YouTube и TikTok овдека. Но само за рекламирањето треба да знаете дека сега за сега компанијата работи со YouTube видеата, TikTok видеата не се поддржани овдека се уште за рекламирање. Значи, другиот чекор е додајте пари на вашето салдо за рекламирање, значи преко Bitcoin и Perfect Money. Ова кога стисме, ова ве носи на една реклама. Ќе почекаме овдека времето да биде да излезе. Ова е исто така и кога влезете во страната на АД клик и од тука чекате реклама. И овдека го стискаме. И овдека како што можете да видите дека сега ова доколку имате ваши членови, значи можете и од тие пари да купите видеа да се рекламирате или па доколку ставите пари во системот, тогаш на вашето салдо ќе имате, значи минимално е 1 долар за да рекламирате ваше видео. Значи, третиот чекор, значи првиот чекор е да додадете, другиот чекор е да ставите пари во системот,
третиот чек кој изберете ги видеото што сакате да ги рекламирате, значи ово дека ќе стисниме и сега бираме видео овдека. Ова кога ќе го стисниме, видите овдека, значи пишувам мои видеа, мои фаворити, доколку имате некое ваше видео. Значи доколку ставите овдека со срцење, ова го обележите, тоа ќе го додадете, тоа ќе го додаде во вашите омилени видео. Значи овдека ви се видеата кои можете да ги гледате подоцна, значи ова доколку стисните и видео можете да ги гледате подоцна. Моја колекција, овдека ви се сите видеа. Мојата реклама е, значи овдека кога го стиснем ова, можете да видите, значи кои се тие видеата за реклама. И сега под третиот чекори изберете ги вашите видеа што сакате да рекламирате. Значи имате прво одите во мои видеа. Значи кога го стиснете прво чекор, овдека, значи обвезно го стиснете ова, нешто пишува оди, и сега овдека се овие сите ваши видеа и доколку сакате, пример, ова да го рекламирате, овде, ова само ќе го стиснете него за да го стави ова видео во сите видеа што се рекламира. Тебе, пример, јас некои видеа сум ставил да видите, дека тие се со црвена боја. Ева, значи ова видео сум го ставил да се рекламира и ова видео, значи доколку го стиснете ова црно, тоа ќе ја смени бојата и ќе добие дека ова видео се рекламира. Значи обавезно го стиснете. Мој видео за рекламирање и од овдека видите дека сите овие видеа кои што сте ги стиснале само да се рекламираат се наоѓаат овдека и сега вие можете да одите да видите колку тие се рангираат според луѓето кои ги гледаат вашите видеа овдека колку има прегледи и колку е поделено ова видео. Третиот чекор, одите во видеото за рекламирање и кликнете на тест, значи одите во видеото за рекламирање. Овдека треба да одите, значи на оваа страна. И кликнете на тест за да видите сигурни дека видеото може да се гледа на тест страната. Значи овдека кога ќе го ставите вашето видео, обавезно го стиснете ова тест каде што пишува и тоа ќе ве носи на вашата страна. Значи овдека вака се ова рекламните видеа. Значи ова кога значи ова е рекламното видео. И како што можете да видите дека тоа е тоа. И петиот чекор е доделете кредити на секое видео. Значи овдека можете да го смислите овдека и бидејќи ева овдека кажува дека цената на ова видео е 0, ноти да се вратиме само во таблицата. Тоа што можете да гледате дека јас имам активни видео пакети. Значи овде кај видео значи прво треба да дам пари во ова за рекламирање и овдека ми пишува од активните видео пакети колку ова ќе ме чини едно од видеото и овдека напишете си вие колку сакате да додаете кредити за ова видео. Овдека прочитате, значи сега пишува не видеото од TikTok не функционира во секоја земја, така што не можете да ги рекламирате. Сакаме да го направиме искуството на гледање што е можно попријатно за нашите членови, да вие заработувате и провизија кога вашите реферали
на видео систем купувате реклами, да заработувате и провизија кога некој ја гледа вашето видео реклама, да некој ја сподели вашето видео реклама, тоа ќе го зголеми бројот на идни прегледи што ќе ги добивате во системот. Тоа што ќе заработувате уште повеќе пари, слободно рекламирајте доволно за вашето видео да го заземе првото место во нашиот систем. И одека, доколку сакате ова, доколку ставите само едно видео, тоа трае од прилике 30 секунди, но ви, доколку сакате, ви можете да додадете параметри за времето на видеото, така да ова доколку го ставите на вашето видео, тоа ќе биде за 50 секунди. И посакуваме многу успех со вашите рекламни напори. Поколку во ова видео, се слушаме во некој друго видео.